Значи, денеска Македонската асоцијација за управување со отпад, која е единствено професионално здружение на компании и професионалци кои што се занимаваат со кружна економија и со третирање на различни текови на отпад, организира панел дискусија посветена на регионалните депонии за управување со отпад како основа за кружната економија. А како што знаете, Македонија има само една легална депонија, тоа е јавното претпријатие Дрисла, додека другите депонии во другите делови од земјата се на некој начин стандардизирани, меѓутоа сѐ уште се далеку од тоа како треба да изгледа една депонија. Ние сакаме да одиме во Европска Унија, каде што практично одлагањето на отпадот воопшто се напушта, туку сѐ се селектира, рециклира и се враќа во употреба, што е основата на кружната економија. Државата наша зема кредит од 55 милиона евра од Европската банка за обнова и развој, токму за да ги реализира овие пет регионални депонии, и со оваа дебата, заедно сите со Министерството за животна средина, компаниите, локалната самоуправа, експертите, сакаме заедно да дадеме придонос за да го поттикнеме побрзо развојот на овој значаен сегмент од нашето живеење. Па, одлична е соработката со Министерството, и на ниво на министер, и на ниво на стручни служби имаме навистина добра соработка и се надевам дека ќе ја унапредиме дополнително таа соработка.